Зошто сте тука денес? Зошто сме тука? Зар е прашање зошто сме тука? Не е прашање зошто сме тука, се знае. За да ја поддржиме овај, ај, тргни. На мирен протест. Нема против. Против предавниците. Кои се предавниците? Овие што гледате на плакативе што ги имате. Има плакати таму. Има плакати, не? Тројца Зорановци, јас ги читам, да. Добро, а што направиле тие? А? Што направиле тие? Што направиле тие? Ништо не направиле. Направиле, ќе направат, допрва. Направиле, што направиле? Направиле. Затоа што знамо шта треба да се деси и затоа што види шта се дешава у Македонију, јас сам Србинка, овде живим 36 године, али ово што Заев хоће да уради, то е срамота. Дошла сам да поддржим Грујо и за Грујо сам и увек ћу да будем за Грујо. Затоа што сакам да биде една единствена како што е во светот. Македонија е на Македонците и на тие што живеат во неа, Срби, Турци, Власи, Роми, а не двојазичност. Никако за двојазичност. Сакате да кажете дека треба повеќе јазици на сите националности што живеат? Не може, тоа е македонскиот еден единствен. Тоа е унитарна држава, не може. Во Америка, во Австралија се збори англиски, и црнци, и французи зборат англиски, така? Така да Македонија е на Македонците и на тие што живеат во неа. Ради коренот македонски на чикун дедо ми, на дедо ми, татко ми, мојот и, фала Богу, и на внуците. Од тие причини сум овде. Мислите дека нешто е загрозено, дека со коренот? Да, да. Може да ни кажете што? Па загрозено е пред се моето постоење. Постоењето на моите деца. Се плашам дека во иднина ќе дојде до разнебитување на Македонија.